Делот од граѓанските здруженија негодуваат што Уставниот суд времено запре одредби од Законот за облигациони односи со кој се регулира работата на извршителите. Според нив сомнително е што Уставните суди во јануари годинава не нашле ништо спорно во Законот, а сега се со спротивни гледишта. Јас сум лично збуната, ние сме збунати. Како може истите суди да кажат за еден закон дека е уставен, после 6 месеци да отворат, да го отворат повторно, да прифатат иницијатива на еден адвокат, еден граѓанин и да кажат дека не е уставен. Со законот се предвидува процесот на извршување на долгови да се скрати од 10 на 5 години и да важи и за сите отворени случаи. Од От судот во јануари информираа дека нема повреда на началото на ретроактивност, бидејќи законот се однесува на постапки кои не се завршени и кои се уште траат, но сега во јуни соопштија дека законодавецот не внимавал на забраната на повратно движење на законите, како и на уставната обврска за прилагодување на новиот закон, па така се создал хаос и правна несигурност. Они самите кажа неш што е Не можеме да зборуваме за ретроактивност. Тоа... За истиот закон предходно во јануари иницијатива поднесоа повеќе големи компании и банки. Случаме образложение дават, се штитат неплаќачите на шета на плаќачите. Да не е точно. И ден денеска тврдам, за 60 денари градски паркинг се плаќа 18.000. Кои се штити овдека? 6.000 адвокат, 4.000 нотар, 2.000 извршител, 18.000 стигнала сметката за 60 денари луѓе градски парки. Од оставниот суд неодамна известија дека во јануари не отворила постапка за законот, но сега била направена подлабинска анализа и имале дополнителна аргументација и сега судот веќе одлучувал во полн состав.